Класичната музика со призвук на џез сѐ попривлечна за младата публика. Синоќешниот концерт на кларинет и пијано во Делчево на Ема Потевска, Попи Вода и Бранко Павловски беше доказ за тоа. Со својата стручност и професионалност, двајцата успешни музичари, образовани инструменталисти, пронашле начин како класичната музика да допре до помладата публика. Ние во последно време со пијанистката Потевска се определуваме за програма која што ќе биде попристапна на некој начин и послушлива за секоја публика, без оглед на возраста и образованието, така да и на овој концерт се одлучивме за дела кои што во себе го содржат џез идиомот или имаат призвук на џез музика, а се изведува на класични акустични инструменти кои што ги среќаваме во симфонискиот оркестар. И така. Се изненадивте ли вечера од публиката? Да, секако се разбира, имаше и млада публика и од бројот на присутните на вечерашниот концерт. Со оглед на тоа дека станува збор за едно мало градче, меѓутоа, ете, ќе си одиме со еден убав впечаток дека имаше посетеност на вечерашниот концерт. Синоќешниот концерт на Павловски и Потевска е дел од нивната турнеја на концерти низ цела Македонија, а изведуваат дела од познати светски композитори. Изведовме програма со дела од Астор Пиацола, потоа британскиот композитор Крис Лори, од Џорџ Гершвин и од Бернштајн. Ова е интересна програма, бидејќи дел од композициите се со џез призвук и се пријатни за слушање и се достапни и за публиката која што и не баш така слуша класична музика. Веќе неколку години настапуваме заедно, исто така настапуваме и како солисти. Од заедничките концерти, како голем успех го издвојувам концертот во Солун, кој што го државме заедно со еден наш колега од Грција. Потоа концерти низ Република Македонија, Бугарија, се разбира, следуваат и концерти низ Европа во текот на следната година. Концертот беше во организација на Домот на културата Никола Јонков Вапцаров во Делчево, а е поддржан од Министерството за култура.